Следната програма е овозможена од пријателите и партнерите на Джойс Мајер службите. Престани да мислиш на себе си и почни да мислиш на нешто што го вклучува повисокиот начин на живот. И не се фокусирај премногу на своите слабости, затоа што тоа може да те направи себичен исто така. Ти велиш, навистина? О, да, навистина може. Ох, ова не е во ред со мене, и ова не е во ред со мене, и она не е во ред со мене. Дури тоа може да те задржи од фокусот на она што Бог сака ти да го сториш. Благодарам што ни се придруживте денес во уживајќи во секојдневниот живот. И ние навистина сакаме вие да уживате во секој ден од вашиот живот, но побитно Бог сака ти да уживаш во секој ден од твојот живот. Сигурна сум дека си мислите, со проблемите кои ги имам јас тоа е невозможно, но јас ќе ви кажам еден начин денес кој навистина може да ви помогне да уживате во вашиот живот. Сакам да ви зборувам денес за живење несебично. А јас го нарекувам живење над себе си. Знаете, повеќето од нас мислат дека ако ние едноставно го добиеме она што го сакаме, ако само ги добиеме нештата кои ги посакуваме, тогаш ќе бидеме толку среќни. Но вистината е дека нештата нема да те задржат среќен. Можеби ќе добиеш моментална возбуда кога ќе ги добиеш, но тоа ново нешто станува старо нешто и тогаш ти мораш да добиеш друго, ново нешто за да бидеш среќен повторно. Но јас најдов во зборот Божји од моје лично искуство, а искуството е битно, затоа што Библијата вели дека ние учиме од зборот Божји од животните искуства. Знаете, кога читам некое ветување во Библијата, но потоа го искусувам и самата, тоа го прави дупло поефективно. И така, Библијата не поучува дека еден од начините како можеме да бидеме навистина среќни, јас го имам откриено ова. Според Словото и искуство, да си го отргнеш умот од себе си и да направиш колку што можеш за другите луѓе. Во Галатјани 6 вели: и така, гледајте да бидете благослов, посебно на своите по вера. Така, ако го анализираме, тоа значи умот да ни биде полн со начини на кои можеме да бидеме благослов за другите луѓе. Но за да можеме да го сториме тоа, ние треба да бараме Бог да ни помогне да се тргнеме себе си од нашиот ум. Ајде да видиме што Библијата вели за тоа. Божјиот збор ни кажува дека постои повисок живот и понизок живот. И понискиот живот би бил оној кој што е живеан според светските стандарди. Повисокиот живот е оној кој се живее според Божите стандарди. Така, ако размислите за тоа, светот би рекол: земи се, земи што сакаш за тебе, ти го заслужуваш тоа, усреќи се и животот ќе биде добар. Но всушност тоа е понискиот живот. Бог вели: тргни се себе си од својот ум. Барај од мене што сакаш и што ти треба и потоа остави ги твоите грижи на мене и верувај ми дека јас ќе го направам оно што знам дека е правилно за тебе. И потроши време, и пари, средства и труд за да бидеш благослов за другите луѓе и тогаш ти го живееш по високиот живот. И ќе имаш радост за која никогаш не би знаел живејќи го по нискиот живот. Марко глава 8 стих 34-35 вели: И Исус го повика народот и учениците своји и им рече: ако некој има намера да врви по мене, нема да ви се допадне наредниот дел, но не се ги исклучувајте телевизорите, сакам да слушнете. Ако некој има намера да врви по мене, нека се одрече од себе си. Да заборави, игнорира, откаже и да изгуби вид од себе си и сите своји интереси. Па тоа не звучи како многу забавно. Не би можеле да натерате многу луѓе да ракоплескаат и да речат амин на овој стих. И нека го земе крстот свој, нека оди по мене. Крстот кој треба да го носиме не е сиромаштијата, болести или мачини, катастрофи и беди. Колку пати сме слушнале како луѓето велат: па ова е мојот крст кој треба да си го носам во животот. Тоа не е крстот. Крстот кој Исус сака ние да го носиме е да живееме несебично. И да правите нешто за себе, добро се грижите за себе си,
Но немојте да излегувате од баланс каде што сте прво место во вашиот живот. Направете ги другите луѓе приоритет и живејте за да им помогнете. Сега, јас не велам да бидете угодувачи на луѓе, не зборувам за тоа. Но да им помагате на другите луѓе заради вашата љубов кон Бог, вие станувате богоугодувачи. Јас можам да ви кажам, ако сите ние го правевме тоа, светот веќе би бил толку импресиониран со тоа што значи да се биде христијанин, така да не би можеле да најдете место под црквите за повеќе луѓе. Проблемот е што ние им проповедаме на луѓето, а потоа тие не гледаат како го правиме спротивното. Но едно нешто што не можете да го игнорирате е вистинска љубов. Знаете, имаме голема мисионерска работа. Јас многу цврсто верувам дека многу луѓе страдаат толку многу, што тие не можат да го слушнат она што им го проповедате. Но ако им ја покажете љубовта Божја, тогаш тие ќе го слушнат она што им го зборувате. Така ние ги храниме луѓето и им обезбедуваме чиста вода во селата за луѓето од трети светски држави. Помагаме на жени кои биле дел од трговија на луѓе во секс индустријата. Помагаме на жени кои физички биле повредени. Помагаме на сираци, градиме школи за да помогнеме да ги едуцираме децата кои немаат школи. Ние правиме се што можеме. Имаме затворска служба, имаме служба во дом за стари. Се што можеме. Знаете зошто? Исус рече, не ги заборавајте тие луѓе. И тој рече, кога јас бев гладен, вие ме нахранивте. А тие рекоа, кога беше ти гладен и ние те нахранивме. Тој рече, ако сте го сториле тоа за еден од овие мои најмили браќа, вие сте го направиле за мене. Кога ќе сватиме дека Бог не е само во нашите животи, тој не го испрати Исус само за да можеме да добиеме се што сакаме, но за да можеме ние да бидеме благослов за другите луѓе. И ќе ви кажам, ако вие правите се што можете за сите останати, Божите благослови ќе ве гонат и ќе ве достигнат. Вие ќе бидете толку благословени. Вашите потреби ќе бидат снабдени, но нема да си го трошите времето за да го направите тоа за себе си. Вие се погрижете за Божите нешта, а тој секогаш ќе се погрижи за вашите. Зашто кој сака да го спаси својот повисок духовен, вечен живот, ќе го загуби понискиот живот, а кој го предаде својот живот, кој го живееме само на земјата, за мене и за Евангелието, ќе го зачува неговиот повисок духовен живот. Еве е работата. Вие не можете да имате понизок и повисок живот. Ако сакате да имате повисок живот, ќе мора да се откажете од понискиот живот, и ако нема да се откажете од понискиот живот, тогаш ќе го изгубите повисокиот живот. Павле рече, јас сум убеден, мојата цврста цел е да го познавам него и силата на воскресението. Павле сакаше да го живее тој повисок живот и тој рече, за да го сторам тоа, ќе мора да бидам одлучен. Сега сакам да слушнете, знаете, имаме многу проблеми во светот. Секакви проблеми во светот денес. И мислам, големи проблеми. Каде да погледнете, луѓето зборуваат за проблеми. Вестите се полни со секакви проблеми. Понекогаш тоа може да стане толку обезхрабрувачко. Мора да си го тргнете погледот од тој намерно да најдете нешто во што ќе гледате што е добро. Но во 2 Тимотеј 3, стих 1 до 5, малку долго, но може да издржите 5 стиха. Вели, но ова знај го, во последните денови ќе настанат тешки времиња. Луѓето ќе станат себељубиви. Затоа јас ја проповедам оваа порака денес, затоа што ние сакаме да бидеме себељубливи. Сега ние треба да се сакаме себе си на балансиран начин, бидејќи Бог не љуби, затоа што ако ти не се сакаш себе си, тогаш сигурно никогаш нема да можеш да сакаш некој друг. Јас не зборувам за да бидеш заљубен во себе си на себичен, егоистичен начин. Јас зборувам да се сакаш каков што Бог те создал. Луѓето ќе станат себељубиви, сребролюбиви, самофалци, горделивци, хулители, непокорни кон родителите, неблагодарни, несвети, без љубов, непомирливи, клеветници, без самоконтрола, насилни, недобролюбци, предавници, пребрези, надуени, повеќе сластолюбиви отколку благолюбиви. Рече си завршив. На изглед побожни, а од силата на Бог се одрекле. Потоа тој вели, нема и ништо со такви луѓе. Може ли за неколку минути да ви кажам дека е многу битно со кого поминувате време? Особено луѓето со кои поминувате многу време.
Сега, ние не сакаме да ги игнорираме грешниците и ние не сакаме да се правиме дека сме подобри од нив, ние сакаме да поминуваме време со нив. Исус постојано поминуваше време со грешници. Јас секогаш велам, поминувај време со такви луѓе, се додека ти им влијаеш на нив, а не тие на тебе. Но мора да бидете многу внимателни со кого поминувате многу време, затоа што вие станувате такви со какви сте обкружени постојано. Ако ме слушате мене на телевизија секој ден, наскоро ќе почнете да велите нешта на начинот на кој што јас ги кажувам. Истото и за мене. Ако јас слушам некого постојано, јас ќе почнам да земам некои од нивните навики. Тоа вие треба многу внимателно да изберете со кого сте обкружени. Бидете свесни колку сте вовлечени во такви ситуации и спротиставете им се. Стоите подалеку од нив. Сега, дозволете ми да споделам една случка за еден млад човек кој имал добар живот, но тој не сваќал колку добро живее. Тој сакал неговиот татко да му го даде неговото наследство, иако тој бил само млад човек и оно што можеби нема да го разберете за културата во која тој живеел, во тоа време е дека било толку навредливо да му речеш на својот татко, дај ми го моето наследство. Затоа што буквално тој велел, посакувам да си мртов и да можам да ги добијам парите. За мене е интересно дека таткото му го дал она што тој го посакува. И знаете, понекогаш Бог ни го дава она што ние го сакаме, затоа што тоа е единствениот начин тој да ни докаже дека на крајот тоа навистина не е она што го посакувале. Дали знаете дека некои од нештата токму сега кои можеби мислите дека ги сакате, би можеле да бидат најлошите нешта за вас. Треба да внимавате колку напорно работите да го добиете она што го сакате и осигурете се дека дозволувате Бог да ви го даде оно што тој сака да го имате. Но еве случката. Помалиот син му рече на својот татко. Се работи за двајца браќа во оваа случка. Татко, дај ми го мојот дел од наследството. Сега јас ги имам заокружено зборовите. Дај ми, бидејќи тие два збора се оно што скоро му го уништија животот. И знаете ли дека токму со тоа е полн светот денес? Луѓе кои велат: дај ми, тие не бираат начини како тие можат да дадат или начини како тие би можеле да бидат благослов. Тие гледаат што сите останати можат да сторат за нив. Таткото го раздели имотот меѓу нив. По неколку дена, помладиот син собра се што има. Отиде во далечна земја и таму го потроши сиот свој дел кој таткото му го беше дал. Гледайте, тој не беше доволно возрастен или доволно зрел да знае како правилно да се справи со таквите благослови. Понекогаш ние можеби не разбираме зошто Бог не ни дава повеќе од ова или од она, но вистината е дека Бог ќе ти го даде она со што тој знае дека можеш да се справиш. Ако си го правиш животот мизерен со тоа што сакаш нешта кои ги немаш, зашто едноставно не се помириш и не кажеш: Боже, јас ја сакам Твојата волја. Не ми го давај она што го сакам, ако тоа не е она што ти сакаш да го имам. Сега слушнете го ова. Тој го потроши својот дел живеејќи блудно. Откако потроши се што имаше, настана голем глад во таа земја и тој се најде во мака. Отиде кај еден човек во таа земја и се погоди, и тој го прати во своите полиња да пасе свињи. Но наскоро се што тој имаше за јадење беше истото јадење кое го јадеа свињите. Сега, еве го овој млад човек кој живеел дома со богат татко, кој го сакал и имал прекрасен живот, но тој не бил задоволен. Можеби вие гледате денес и сте си дозволиле на себе си да бидете незадоволни, но ако навистина размислете за тоа и погледнете наоколу, вие имате прекрасен живот. Дали знаете дека ако имате покрив над главата и храна за јадење, вие сте поблагословени од најверојатно 2/3 од луѓето во светот? Лошо нешто е кога ние ги забораваме нашите благослови и почнеме само да гледаме на она што немаме. Така тој се нашол себе си како јаде со свињите. Ми се допаѓа како го пишува ово во Библијата, вели: тој си дојде при себе си. Знаете, многу од нас нам ни треба освестување. Дали ви е потребно освестување во вашиот живот? Дали ви треба да си дојдете при себе си? Дали треба да се разбудите денес? Дали сте се оддалечили од Бог и ова е повик да се освестите за вас? Знаете, нам ни треба да останеме силни секој ден.
Да си ја задржиме верата разгорена. Држете се до Бог со се што имате. Не дозволувајте светот да го земе Бог од вас. Тој си дојде при себе си и свати: еве ме овде, јадам со свињите, и тој рече: знам што ќе направам. Ќе отидам дома кај мојот татко и ќе речам: татко, јас не сум достоен ниту да влезам во твојата куќа, но ќе ме примиш ли назад? Тој рече: ќе станам и ќе отидам кај татко ми и ќе му речам: татко, јас грешив против небото и пред тебе. Сега знаете, Бог е толку добар и тој е господарот на вторите шанси, третите и четвртите шанси. Јас не знам каде вие се наоѓате сега, но верувам дека им зборувам на правите луѓе денес. На многу од вас ви треба втора шанса, ви треба трета шанса. И можеби ѓаволот ви има убедено дека Бог нема да ве прими назад. Тој е лажливец. Се прашувам, дали овој младич за време на неговото патување до дома не си помислил: се прашувам, дали мојот татко ќе ме прими назад? Така тој станал и отишол кај татко му. И всушност вели дека таткото дошол трчајќи кон него. А возрастните мажи во тоа време не трчале. Татко му бил толку среќен што го гледа. Тој заповедал да се организира голема веселба, да го заколнат зголеното теле и да му донесат наметка, да донесат специјален прстен за него. Синот беше полн со покаяние, а се за кое се грижеше таткото беше да донесе обнова за него. И знаете што? Ако вие сте паднале во грев и се каете, Бог едноставно сака да ве обнови и тој сака да го стори тоа токму сега. Тој нема да ви се налути, да ве казни, да ве подсетува секои 5 минути на тоа колку лошо сте живееле. Така, ако се најдете себе си во кочина, така кажано, може да се покаете и можете да се вратите кај својот татко и да речете: татко, јас грешив и јас сакам да се вратам назад дома. Знаете, има уште еден млад човек во Библијата кој отишол кај Исус и рекол: што е она што сакаш да го направам? Што треба да правам за да бидам оправдан пред тебе, за да го правам она што ти сакаш да го правам? Тој му рекол: држи ги моите заповеди. И младиот човек целиот полн со себе си рекол: јас го имам сторено тоа. Тоа го направив. Исус му рече: па има едно нешто што ти фали. Знаете, тоа е нештото кое ние треба да го сватиме за себе си. Без разлика што и да мислиме дека имаме направено, секогаш има нешто што ни фали. Тоа навистина е добра вест, бидејќи тоа значи дека без разлика колку добри нешта мислиме дека сме направиле, нема доволно количество на добро што можеме да го направиме, што ќе не оправда пред Бог. Токму затоа секогаш не е потребен Исус. Секогаш постои уште тоа едно нешто кое ни фали, а Исус сака да дојде внатре и да надомести за тоа. Така Исус му рече на младичот, затоа што тој беше многу богат, тој му рече: продај се што имаш и дај се што поседуваш на сиромасите. Библијата вели дека младичот си отишол многу ожалостен затоа што тој бил многу богат. Сега, дозволете ми да ви кажам дека има подлабока порака во оваа случка, отколку она што може би го гледаме. Што мислите дека би се случило ако младиот човек би продал се што имал и би го дал на сиромасите? Јас можам да ви кажам, ако тој го сторил тоа, тој ќе завршише со многу повеќе отколку што имал на почетокот. Бог секогаш сака да не благослови, но тој никогаш не сака нашите пари или нашиот имот да не задржат од послушност кон него. Знаете, секако што имате му припаѓа на Бог и вие не би имале ништо ако тој не ви дал нешто со кое ќе почнете. Бидете внимателни да не дозволите вашите пари и вашиот имот да ве направат себични и егоистични. Се што добивате, осигурете се дека го делите со другите луѓе. Друг начин на кој можете да не бидете себични е со тоа што нема лесно да се навредувате. Дали сте навреднива личност на која се повредени чувствата секогаш кога нешто се случи? Знаете, Библијата вели дека љубовта не е навредлива. Марко 4:14 вели: сејачот го сее словото. Потоа продолжува таму стих 15. Некои луѓе се како семе покрај патот, каде словото е посејано и само што ќе го слушнат, сатаната доаѓа и го одзема словото кое било посејано во нив. Други се како семе посејано на каменита почва. Го слушаат словото и веднаш го примаат со радост.
Овде вели, како што ќе ја читате целата случка, дека некои од нив се навредиле. Некои се измамени од стапицата на богатството и изобилието. Ѓаволот ќе направи се за да ве задржи од вкоренување на Словото во вашето срце. Знаете, може да одите на црква и да слушате прекрасна порака од вашиот пастор и можеби ќе го видите како вози надвор од паркингот. Тој има подобар автомобил од вас и одеднаш сега вие сте навредени и го осудувате него велики, па знаеш, тој не би требало да вози таков автомобил. Знаете што? Вие никогаш не сте љубоморни на никому, ако го имате она што тие го имаат. Љубоморен си само на луѓето кои имаат повеќе од она што ти го имаш. И еве го моралното таа случка. Вие сте можеле да уживате во пораката тој ден и тоа можело да биде прекрасно слово кое навистина ви треба. Но ако вие се навредите пред да стигнете дома, непријателот може да го украде тоа од вас. Бидете внимателни да не дозволите навредувањето да ви ја уништи вашата врска со Бог. Матеј 24 зборува за знаците на последните времиња и во стих 10 вели: и многумина ќе бидат навредени. Знаете, постојат многу гневни луѓе денес. Не е потребно воопшто многу за да налутиш некого. И една од причините е затоа што луѓето се толку себични и егоистични, и ако не им го дадете токму она што го сакаат, тогаш тие стануваат гневни. Но љубовта не се навредува лесно. Друго нешто каде треба да внимаваме е да не мислиме премногу на себе си. Само пробајте да се оттргнете себе си од вашиот ум за некое време и барајте од Бог да ви покаже како можете да помогнете на некој друг. Римјани 12 стих 1 до 3 вели: Браќа, во името на Божјото милосрдие ве молам, подајте ги телата ваши како жива жртва, света и угодна на Бог. Ова е вашето вистинско обожавање. Не се сообразувајте со светот, но бидете преобразени преку обновување на вашиот ум. Сега слушате го ова во стих 3, зашто преку благодатта од Бог, јас на секого од вас му велам, да нема за себе повисоко мислење од колку што треба да има. Или можеби со други зборови, не мислете на себе си повеќе од колку што треба. Дали јас изгледам добро? Што мислат луѓето за мене? Што велат луѓето за мене? Дали сум доволно битна? Тргнете се себе си од вашите умови и почнете да мислите на нешто што го вклучува повисокиот живот. И не се фокусирајте премногу на вашите слабости исто така, бидејќи тоа може да ве направи себични исто така. Велите, навистина? Ау да, навистина може. Па ова не е во ред со мене, и она, и ова, и она не е во ред со мене. Дури тоа може да те задржи од фокусот на она што Бог сака ти да го сториш. Не се фокусирајте постојано на она што вам би треба и она што вие сакате, но фокусирајте се повеќе на она што вие можете да го сторите за другите луѓе. Јас си направив навика да дел од мојата молитва секое утро биде: Боже, што можам да сторам за Тебе денес? Јас не знам колкумина од вас имаат возрастни деца. Јас имам 4 возрастни деца и знаете, до времето кога имате деца кои се во 40-тите или 50-тите, или колку и да се возрастни вашите, вам веќе ви дошло преку глава од правење се за нив. Вие сакате и тие да направат неколку нешта за вас. И се допаѓа сега кога едно од моите возрастни деца ќе рече: кажи ми ако ти е потребно нешто или ако има нешто што можам да направам за тебе додека сум тука. Знаете, секој родител сака неговите деца да дојдат до момент, пресвртен момент кога тие повеќе не се како: мамо, ми треба ова, ама можеш ли да го сториш тоа, тато можеш ли да го направиш ова, дај ми. Тие сакаат да слушнат: што можам да направам за тебе, мамо? Што можам да направам за тебе, тато? Исто е и со Бог. Тој не сака ние секогаш да доаѓаме кај него со нашите раци испружени. Тој сака да го прашаме: што можам да направам за тебе? Како можам да ти служам? Како можам јас да бидам благослов за тебе? И многу често Бог ќе ве насочи кон личноста во потреба. Затоа што сетете се, Исус рече: ако вие сте го направиле за еден од моите најмали, сте го направиле за мене. А ако не сте го сториле за нив, тогаш не сте го сторили и за мене. И сега, последното, дозволете ми да кажам. Надминете го тоа да бидете загрижени што другите луѓе мислат за вас постојано. О, мој Боже, ние едноставно стануваме толку занесени за тоа што ќе мислат за мене, дали им се допаѓа мојата облека, дали им се допаѓа мојата коса, дали мислат дека
дека сум доволно паметна. Знаете, сите тие луѓе за кои сте загрижени, што ќе мислат за тебе, веројатно тие воопшто не размислуваат за тебе. Воопшто, ако сакате да бидем искрени. Така, откажете се од сето тоа и свртете си го умот кон Бог. Што вие може да сторите за него и како можете да бидете благослов за другите луѓе. Сега знаете, ова е само кратка. За 25 минути порака денес за да не живееме себичен, егоистичен живот. Но таа е една од најважните пораки кои можете да ги слушнете, затоа што Исус дојде за ние да не живееме за себе си, туку за оној кој умре за нас.